Имаше закон со кој што беше регулирано качувањето на пензиите. Вие го скративте кога дојдовте. Едно прашање уште и си одам. Значи, вака да ви кажам. Цениве се до плафон, значи со 2 денара макарони и јајца денар на 99 денари и сега ги замрзнавте цените. Значи, што е тоа поевтинување? Значи, стварно некако многу тежок дојде животот, па нити лекарства може да купиме, нити на Прво ги цените точно е дека беа многу зголемени, затоа што има војна во Европа се води. Ма знам ја, ја се пратам, следам, значи. И сега да се зголемени. Она што направивме прво на дел од производите ги замрзнавме цените. И тоа намалени за, вие ги спомнавме, макароните ги намаливме за 15%, млечните производи кои што се најосновни за 10%. Ја намаливме и цената на, ја замрзнавме цената на јајцата. Да, да. Замрзнавме цена на оризот, ги намаливме цените на брашното, низ преговори со... Ти одговара? Да, меѓутоа тоа е за 10% помалку од она што беше. Така да, трендот на намалување на цените го направивме и тоа со владини одлуки и низ разговори со стопански комори. Таму јавна дебата, така? Вие со мене може да разговарате секогаш. Ја можам да разговарам, ама поставувам и незгодни прашања. Поставите секој прашање. Што му е битно, што му е битно на граѓаните. Па да, ја, 17 денари со ова ќе помине. Госпоѓата, да. Да. Добро. Ќе пројдам со овие со 17 денари едно такво. Ајде, чао.